централното градско подрачје. Ние сме денеска во контрола, во работна посета со изведувачот на тековно летно одржување и реконструкција на патна инфраструктура. Значи, овие десетина дена наназад работиме на крпење и санирање на удари, дупки од зимскиот период, значи, она што беше оштетување на двете дупки, тоа е првична интервенција, меѓутоа денеска отпочнуваме со реконструкција на постоечка патна структура, почнавме од најфреквентниот дел од центарот на градот, тука, знаете, со кој наназад имаме само крпење на платна, и ова сега имаме комплетна реконструкција во должина, односно во укупна површина од 1500 квадратни метри асфалтирање на колесно асфалт, спремање на подлога и асфалтирање, значи, ќе имаме нова коловозна инфраструктура овдека во овој дел на градот. Потоа се селиме кај Пчела, кај супермаркет, и таму има голем дел од оштетена површина. Во меѓувреме се работи на Бошко Буха и Мила Зечар. Така да, неколку улици во моментот се работат. Тоа е тендерот кој заврши пред два-три месеца, зашто пред едно 65-6 дена, кој е летно тековно одржување и изградба на реконструкција на постоечка патна инфраструктура во големина од негде 45.000 квадратни метри и едно 5.000 квадратни метри на крпење на платна и удари дупки. Значи, Куманово ова лето ќе има негде околу десетина километри нова патна инфраструктура, тоа ќе биде централно градско подрачје, приградските населби, другите делови од градот, така да имаме направено приоритети. Мислам дека на овој начин ќе успееме да ги задоволиме делумно потребите од патна инфраструктура, паралелно со тоа иде крпење и санирање на улиците од реконструкција на и изградба на канализационата мрежа. Овие денови ќе отпочне, значи, изградба, вадење на коцка и асфалтирање на просторот од школска амбуланта, гимназија према Крам Мала, тоа негде во големина од 1800, 2000 квадратни метри, отприлики, и тука ќе бидеме, значи, централниот дел ќе биде ударниот дел, прилично, потоа ќе идеме од периферијата и ќе завршиме негде, се надеваме, во август месец комплетна оваа развојна програма, односно вкупниот габарит на работите кои се околу 45.000 квадратни метри, плюс едно 5.000 имаме крпење, значи околу 51.000 квадратни метри, за вредност која е добиена на тендер 50 милиони евра.